СДСМ и ДУИ на државата и ставија Дамоклов меч од 1,3 милиарди евра. Точно толку треба да се плати доколку се изгубат арбитражните спорови на меѓународните судови, рекоа денес од ВМРО ДПМН. Ревизијата нотира на потреба за утврдување на причините поради кои се покренати арбитражни постапки, со цел утврдување на одговорност. Иако ревизијата е направена во 2023 година, власта на СДС и ДУИ тоа не го направила, иако имала можност за тоа. Истото не е направено затоа што тие се причинителот на проблемот. Почитувани СДС и ДУИ со државата се однесувале без основна грижа и домакинлук. Штетите кои Македонија може да ги има во иднина се огромни. За ова одговорност мора да има.